Почна чистењето на штипската депонија Трештена скала со тешка градежна механизација. Екипа на комуналното претпријатие почна да го собира отпадот и шутот што несовесни граѓани го оставаат пред самиот влез на депонијата. Набавката на новото возило ќе значи редовно чистење, кое досега ја одржуваа приватни компании, но како што објаснува директорот на комуналното претпријатие Исар, Александар Арсовски, било без големи ефекти. Јавното претпријатие набави специјализирано возило, булдожер гасеничар, кое што во целост ќе стои на располагање за уредување и тековно одржување на градската депонија. Со тоа сметаме дека сите овие мерки и активности кои што претходно ги преземавме ќе вродат со плод. Градската депонија ќе биде навремено, тековно одржувана и ќе се намали можноста од палење на истата. Депонијата Трештена скала, на која се депонира отпадот од штипските домаќинства и компании, е честа мета на група несовесни граѓани, кои по нејзиното палење полесно го собираат старото железо. Само лани имало на дваесетина подметнати пожари. Сите случаи се пријавени во полиција. Но и покрај тоа, нашите вработени секојдневно се соочуваат со закани по својот живот од луѓе кои неовластено влегуваат заради свој, претпоставувам, финансиска корист, влегуваат во градската депонија и прават штета на истата. Најчесто тие ја палат, со што последици трпат сите граѓани на општина Штип. Пријавивме до надлежните институции и очекуваме во најкраток можен период истите да бидат процесуирани и према нив бидат преземени сите законски мерки. Палењето на депонијата е децениски проблем со кој се соочува градот. Освен набавка на соодветно возило, веќе е поставена и 24-часовна стражарска служба, како и видеонадзор. Месечно на Трештена скала се депонираат околу 12.000 метри кубни отпад.